Актуелниот претседател на СДСМ Берово Јован Матеничарски е веројатно најсериозниот кандидат за градоначалник на оваа партија за најатрактивната малешевска општина. Матеничарски досега во изминатите 7 години ја вршеше функцијата на претседател на Советот и беше основниот двигател на неговата работа, но и најжесток критичар на политиките на актуелниот градоначалник Наџински. Јавноста неретко беше сведок на жестоки реплики меѓу двајцата политички опоненти, а токму активностите на Матеничарски се сметаат за најзаслужни за победата на СДСМ во Берово на парламентарните избори, единствена во општините од источниот регион. Сево ова го зацврсти партискиот рејтинг на Матеничарски во матичната партија, но и го наметна како опција за можен иден градоначалник и кај гласачите. Заедно со Матеничарски како можен кандидат за градоначалник од СДСМ се споменува и името на Звонко Пекевски, раководител на Одделението за финансии и буџет во општина Берово и поранешен член на Централниот одбор на СДСМ. Од друга страна, ВМРО-ДПМНЕ сѐ уште нема исфрлено свој градоначалнички кандидат за Берово и таму се прават анкети за рејтингот на поедини можни кандидати.